Ветената љубов со наместени бракови на неколку девојки од Македонија да се омажат во странство, најчесто во Германија, биле лага. Девојките на место бурма на рака завршувале како било робје во бордели. Девојките често биле продавани од блиски од нивните семејства. Најчесто станува збор за малолетни девојки, лица кои што се нивните родители за одредени финансиски надокнади или одредена материјална корист ги даваат во семејства во западноевропските земји. Тоа е нешто што на регионот е како појава веќе третирано од институциите, од Министерствата за внатрешни работи и од националните комисии за борба против трговија со луѓе. На меѓународната работилница на неколку балкански држави станало збор за зголемувањето на трговијата со луѓе и со мигрантската криза. Криумчарењето на мигранти е поактуелно. Знаеме дека минатата година кога лесно може мигрантите да се движат по западно-балканската рута и да стигнуваат во нивните земји од западен од Европската унија кои што беа нивна цел, немаше криумчарење на мигранти, но со поставувањето на условите од земји членки на Европска унија и почитувањето на правилата на Шенген системот, криумчарењето на мигранти е се почесто. Меѓународната соработка е најважна за спречување на трговијата со луѓе. Министерствата за внатрешни работи на Македонија, Србија, Косово и Хрватска со зголемена соработка.